Викаш, најпросточки го навредуваше и псуеше колегата од тетовската полиција. Му е скина кошулата, го тегнеше среде улица. Поради ова, 8 дена по изборите, стигна суспензија за полицискиот инспектор од Тетово Зоран Ѓорѓиевски, кој сериозните кривични дела ги стори додека беше државен советник во кабинетот на Чулев и тоа на изборниот ден, на 15 јули. Од своите колеги во внатрешната контрола доби кривични за две дела, а во дисциплинска поставка сега МВР ќе одлучува дали ќе го отпушти или ќе го остави да работи во полиција насилникот од своите редови. Внатрешната контрола констатира дека постои основано сомнение дека полицискиот службеник, државен советник за полициски и криминалистички работи на Министерот за внатрешни работи, сторил кривично дело, насилство и кривично дело малтретирање при вршење служба. Цел на нападот бил началникот на Тетовската сообраќајна полиција Зоран Талев, кој бил на увид на сообраќајна несреќа. Советникот имал овластување од кабинетот да гони изборен криминал дента кога се гласаше. Тргнал во акција мислејќи дека се одвива обид за подкуп на гласачи и изборно кривично дело. Но откако началникот му објаснил за увидот, сега осомничениот почнал да го тегне и да го пцуе, пошто е повикана дополнителна патрола за да го смири. Кога стигнало засилувањето, насилниот советник почнал да вика дека тоа е цел на напад и заминал во болница. Но настанот е расветлен затоа што имаше повеќе десетина снимки од граѓани кои биле во близина. Во болница бил однесен и нападнатиот началник, кому лекарите му ставиле на вратот шанцова кравата, средство за стабилизирање на главата. Предметот сега е во рацете на специализираното одделение за гонење на полицајци криминалци во обвинителството за организиран криминал. На осумничениот Ѓорѓиевски му почнува суспензијата и нема да биде ниту дел од кабинетот во заминување на Чулев, ниту пак ќе се врати на старото инспекторско место во Тетово.